Почитувани, дозволете ми да одговорам и на прашање пристигнато од телевизија 24 Вести за ставот на Бујар Османи дека наскоро ќе има премиер албанец. Почитувани, не само што голем дел од јавноста го перцепира Ковачевски како нелегитимен премиер, туку и коалицијските партнери во владата го гледаат само како привремен премиер кој наскоро ќе биде сменет. Привремен премиер на кого дуи му ги брои месеците пред да го сменат без авторитет ниту во државата, ниту од министрите во владата. Премиерот што го најавува Османи е продолжение на процесот на дуизација на институциите од меѓународната заедница оценети како корумпирани. Ви благодарам.